Биографија која треба да каже дека Беким Сали не е новодојденец или странец во ресорот, иако можеби не беше многу познат за пошироката јавност. На неодамнешните локални избори, како кандидат на коалицијата Алијанса Алтернатива, загуби од Висар Ганиу од ДУИ во вториот круг од градоначалничката трка за Чаир. Може ли утешна награда за загубени избори да биде министерска позиција, господине Сали? Gjithsesi se jo, nuk është një shpërblim. Тогаш како да? Nuk është shpërblim, është besimi i cili është dhënë ndaj meje nga ana edhe e Partisë Alternativa dhe nga ana e kryeministrit Kovaçevski. Треба ли нов клинички центар и каков, каде треба да се гради тој нов клинички центар? Јас ве видов во ваши јавни настапи, вие се чини дека сте ја усвоиле и ја поддржувате таа иницијатива која што дојде од претходната влада на СДСМ. Edhe unë kam ndonjë vizion, por nuk kemi kohë ne të humbim edhe dy vite duke bërë vizibilitet të ri, analiza të reja. А зошто ви е тешко да кажете дека ја поддржувате таа идеја? Мислам, не е ништо. Јас само сакам тоа да го потврдим, инаку не, јас не го проблематизирам тоа, да. Aty do të mbërrijmë, nuk kemi kohë për analiza. Është humbje kohe kot.